Во Росоман вчера Ротар Акт клубот од Кавадарци донираше спортска опрема и реквизити во основното општинско училиште Перетошев, а воедно изврши мала реконструкција на училишното игралиште. Опремата е добре дојдена за учениците, кои ќе имаат можност да ги користат и двете игралишта за кошарка и ракомет, односно мал фудбал. Истовремено беше извршено и обележување на двете игралишта. Владимир Керовски, председател на Ротар Акт клубот од Кавадарци, рече дека најшли на големо разбирање за реализација на оваа активност на нивното здружение и дека ќе продолжат да донираат во слични проекти. Бранко Јанов, градоначалникот на општина Росоман, ја поздрави активноста на кавадаречките активисти во Ротар Акт и само потврди дека опремата која е ставена во функција е добре дојдена и во вистински раци и максимално ќе биде искористена од учениците и другите млади од ова село кои спортуваат, а ги има се повеќе во последно време. Директорката на основното општинско училиште Перетошев, Анета Јонеска, пак за донацијата ни рече: голема благодарност до Ротар Акт и Ротар клубот Кавадарци од моје лично име, од име на учениците и наставниот кадар при општинското основно училиште Перетошев од Росоман за оваа хумана донација. Меѓу другото, таа рече дека со оваа активност и донација Ротар Акт и Ротари клубот покажуваат не само посветеност кон развивање на спортот и здравиот начин на живот, ами ја покажуваат и својата огромна човечност и хуманост, кои не се ограничени со делување во едно место, туку за среќа делуваат и во помалите населени места и општини како нашата. Се надевам дека овие млади луѓе ќе бидат инспирација за нашите ученици и младите од Росоман и дека добрите дела и помагања ќе бидат задолжителен дел од нашето секојдневие, рече во изјавата за РТК Јоновска. Инаку на малата свечност која беше посветена на оваа донација се сретна во две спортски дисциплини, кошарка и мал фудбал, учениците од Росоманското училиште Перетошев и општинското основно училиште Страшно Пинџур од Кавадарци. Во добра организација на наставниците Милан Колев, Трајчо Орешков и Душко Јошев. Ротар Акт од Кавадарци денеска е во Росоман, ние сме овде со нив, со нас е градоначалникот на општина Росоман, со нас е и Владимир Керовски, председателот на Ротар Акт од Кавадарци. Ти имат донација денеска. Така, денеска имаме донација. Најпрво сакам да им се заблагодарам на сите членови, на градоначалникот на општина Росоман, на директорката Анета Љубенова, на професорот Трајчо Орешковски, како и на останатиот технички персонал кој што ни овозможи да го реализираме овој проект. Што е всушност донацијата? Донацијата денеска е реконструкција и реновирање на спортските терени во дворот на основното училиште Перетошев во Росоман. Со тоа што го одбележуваме овој наш прв проект за оваа година, се одлучивме членовите да биде денеска во Росоман, во основното училиште, кој што ќе биде наменето за потребите на учениците од самото училиште, како и за останатите деца на општина Росоман. Веројатно се работи за спортски реквизити? Точно, се работи за спортски реквизити. Го реновиравме игралиште во дворот на училиштето, со тоа што ги исцртавме и одбележавме спортските терени за фудбал, за кошарка и за ракомет. Поставивме нови табли за кошарка, поставивме нови мрежи за игралиштето за ракомет и за фудбал, обезбедивме нови топки за фудбал, за кошарка и за ракомет. Да искористиме ова изјава да ни кажете дали ова година реализирате се што планиравте и како ќе биде до крајот на годината? До крајот на годината се планирани уште неколку проекти. Морам да го напоменам и проектот кој што го организираме секоја година. Тоа е Великден традиционално секоја година. Тоа е проектот Великден во секој дом, кој што ќе биде организиран пред самиот празник пред Великден. Ги повикувам и ги охрабрувам сите граѓани и активно да се вклучат во нашата акција. Благодарам. Господине Јанев, убава донација од младите на Ротар, на ротаријанците од Кавадарци, Ротар клубот. Кажи ми, дали вие знаевте за оваа донација? Бев известен во врска со оваа акција. Само да се надоврзам на она што го рече младиот хуманист и ентузијаст, дека е оваа прва оваква донаторска акција годинава или во Росоман. Еве го охрабрувам да не биде и последна, да се случува тоа последна. Почесто ние од нивниот гест кој што сега го искажуваат, се разбира дека ќе имаме корист пред се во
интензивното користење на спортските терени кои што се наоѓаат тука, така да младите може што почесто да користат овие терени, на тој начин правилно да се развиваат. Особено ме радува тоа што структурата на младите хуманисти е доста млада, така да тоа се надевам дека ќе биде пример и за останатите млади да се вклучат во едни овакви ентузијастички и хуманистички цели. Добре, дали е Росуман спортски град? Спортско место? Спортско место, апсолутно. Тоа докажува дека ние, нашиот фудбалски клуб постои веќе 70 на години. За по старата генерација да кажам дека и за оние, за помладите ствари кои што не знаат, постоеше и кошаркарски клуб кој се надпреваруваше 80-тите години. Сега во последно време исто така имаме тука спортски клуб Спортисимо и верувам дека и ова сега што се случува се ќе придонесе за уште помасовно учество на младите во развивање на спортските активности. Благодарам. Благодарам и јас уште еднаш и ги поздравувам и нека ова биде прв чекор, меѓутоа нека не биде и последен. Ви благодарам и вас.